Од 1 јануари ќе има повластена даночна стапка од 10% за продавањето храна и пијалоци во угостителски објекти и за кетеринг услуги со исклучок на алкохолни пијалоци, одлучи владата на последната седница. Исто така, од 1 јануари ќе има и повластена даночна стапка од 5% за определени занаетчиски услуги кои што се вршат од занаетчии, а запишани во занаетчискиот регистар. Владата го утврди предлог законот за изменување и дополнување на Законот за данокот на додадена вредност, кој исто така како и предлог законот за финансиска поддршка на работодавачите, е дел од пакетот четири за справување со економската криза предизвикана од COVID-19. Со денот на влегувањето во сила на измените и дополнувањата од Законот за данокот на додадена вредност, од 1 јануари ќе се изврши ослободување од данок на додадена вредност за донации дадени кон буџетски корисници за справување со коронавирусот. Исто така ќе се одложи рокот за плаќање ДДВ заради ликвидноста поддршка на компаниите. Заради олеснување на процесот на издавање, пренос и прием на фактура ќе се даде можност за користење на фактура во електронска форма. Владата утврди предлог закон за финансиска поддршка на работодавачите погодени од здравствено-економската криза предизвикана од COVID-19 заради исплата на платите за месеците октомври, ноември и декември 2020. Со овој закон се уредуваат условите и постапката за добивање финансиска поддршка на работодавачите погодени од здравствено-економската криза заради исплата на плати на работниците за месеците октомври, ноември и декември.